Белата куќа внимателно го следи развојот на настаните во Македонија и порачал Вилијам Беркли, директор за европски прашања во Националниот совет за безбедност при Белата куќа, на министерката за одбрана Радмила Шекеринска, која ја продолжи посетата на Соединетите Американски држави. Шекеринска на Беркли му кажала дека членството на Македонија во НАТО нема да биде успех само за земјата, туку и за САД и регионот, а Беркли додал дека Македонија има сојузници во Белата куќа, а способноста на владата да испорача реформи и да ги решава проблемите со преговори ја нарече голем аргумент за успехот на земјата. Шекеринска се сретна и со Тина Кайданоу, помошник секретар за политички и воени работи во Стејт департментот. Македонија е важен партнер за САД и така ќе остане, и ја имате нашата подршка во решавањето на предизвиците на патот кон НАТО, бидејќи членството на Македонија во НАТО е важно за стабилноста на целиот регион. Американската амбасада во Македонија на својот Твитер профил објави дека вчера американскиот државен секретар за одбрана Джеймс Матис на Шекеринска и кажал дека Матис го поздравува отпорот на Македонија кон злонамерното руско влијание на Балканот и примерот за континуирано лидерство во регионот. Матис ги поздрави и напорите на владата за реформи и приближување кон НАТО, но во исто време порача дека останува заклучокот на НАТО од Букурешт и дека единствен начин за влез во алијансата е решавање на името со Грција. Let me assure you that Macedonia is ready. Дозволете ми да ве уверам дека Македонија е подготвена за членство во НАТО. Ние брзо се опоравивме од долгата политичка криза и по еден силен реформски залет на нас се гледа како извор на надеж на Балканот. Започнавме важни одбранбени реформи и го зголемивме нашиот придонес во мисијата предводена од НАТО во Афганистан. Ја поздравуваме вашата работа со Грција на разрешувањето на ова прашање и се надевам дека наскоро ќе има резултати. Не сакаме да ве видиме запрени пред вратите на НАТО. Денешната безбедносна состојба бара дух на пријателство меѓу сите оние кои се залагаат за слобода, основни човекови права и владење на правото. Со полагање на венец на гробот на непознатиот војник на националните воени гробишта Арлингтон, министерката Шекеринска денеска ја заврши официјалната посета на САД.